Филипче е најголем промотор на бугарските позиции во Скопје. Филипче и СДС ден денес имаат ист став по однос на уставните измени со бугарските власти, предводени токму од Румен Радев. Филипче и СДС имаат ист став со бугарските власти дека ние сме северно Македонци, дека Гоце Делчев е бугарин, но кога ќе се дојде до темата уставни измени, тука Бугарија вели јасно и гласно дека тоа не е последниот чекор на Македонија кој треба да го испорача за да стане дел од европското семејство. Додека уценетиот Филипче од негови познати причини ги лаже граѓаните дека ова е последниот чекор и дека утре дента ќе станеме дел од Европската Унија. Филипче и СДС, кои немаат никаква визија, програма и концепт за тоа како треба да се води партија, а камоли држава, одат со главата во ѕид и се ставаат на услуга на бугарските власти, мислејќи дека со удоволување на нивните барања ќе дојдат на власт.